Толчани конечно има можност да ги чујат најновите песни од најновиот албум на Каролина Гочева со наслов Извор. Воодушевени на првиот концерт, мислам дека цела сала буквално пееше со неа, затоа што веќе има можност да го набават самиот албум, нели покрај онај подарок кој што го доби публиката токму на самите концерти. После концертниот маратон во Скопје, после настапот во Охрид, конечно битолската публика да ги чуе најновите песни. Меѓутоа, успешен тим е оној кој што единствено може да реализира еден ваков проект. Тука е пред се композиторот на самите песни, Никола Мицевски, кој што денес на наше големо задоволство е наш соговорник. Пред се честитки за прекрасната музика, за прекрасните композиции. Ете, како ти се чувствуваш после нели завршувањето на самиот тој цел проект од една година, година и нешто? Благодарам за честитките, ми значи. Благодарам за поддршката која секогаш ни ја давате, мене и на мојот тим, за секој проект. Па добро, после, знаете, после година, година и пол вложен труд во еден проект и кога ќе заврши, на човек вака му леснува. Меѓутоа, после тоа е исто така една грутка, се додека не ја опипаш публиката, се додека публиката не го слушне тоа што сме го правили не. И генерално сме многу среќни, задоволни со реакцијата на публиката, почнувајќи од седумте промотивни Скопје кои ги направивме, после тоа поставивме во Охрид, еве сега во Битола. Публиката веќе ги знае, можам да кажам, песните, рефрените, кои повеќе, кои помалку, нели? Се гледа дека секоја песна на некој му е фаворит, тоа исто така ни е важна работа. Нели, ние не се концентрираме на една песна, па таа ќе биде и толку. Целта ни е секоја песна да допри до, на свој начин до одредена публика. Мислам дека сме на добар пат.